Со дефиле низ населбата Истивање и со концерт пред посетителите, вчера попладне започна 32-то издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истиванско здравожево 2017, во организација на фолклорниот ансамбл Китка од Истивање и општина Виница. На фестивалот учествуваат над 500 фолклористи од седум земји од Европа и десетина фолклорни групи и ансамбли од Македонија, кои до 22 септември на неколку локации во Виница, Македонска Каменица и Облешево ќе ја презентираат фолклорната традиција на земјите од каде што доаѓаат. Фолклорните ансамбли на сцената во Истивање презентираа по 10-минутна програма од својот репертоар, од земјата од која доаѓаат. Денес се одржа планираната посета на Музеот Теракота и Виничко кале, а утре вечер караванот на Истиванско здравожево се сели во Македонска Каменица, каде ќе биде приреден целовечерен концерт. Годиничното издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истиванско здравожево финансиски е поддржано и од Министерството за култура на Република Македонија.